Добар ден. Да прашам, ова вила Елена, дали работи се? Дали работи вила Елена? Да, да работи, работи. Хвала. Shit. Добар ден. Прв пат доаѓам тука. Ми кажа едно кафе ако може да се напијам. Ајде само за кафе, не кажи што нема. Да? Фала ти. Па турско без шеќер. Еј, многу во местенц. Браво. А како работиш секој ден? Цело време, да.